Во Кочани денеска своето право на глас го искористија пет граѓани заболени од коронавирусот и во изолација. Откако специјалниот изборен одбор, составен од медицински лица од Општинската изборна комисија, го подигнаа гласачкиот материјал, заштитната опрема и според протоколите за заштита со скафандери и примена на мерките, во текот на денот го спроведоа гласањето, посетувајќи ги домовите на граѓаните. Ова е првпат во плуралистичка Македонија специјално формираниот одбор од три медицински лица и двајца претставници од партиите да спроведуваат гласање на заболени лица и на граѓани во изолација поради COVID-19. Процесот на гласањето е спроведен според сите протоколи на Државната изборна комисија, на Министерството за здравство и мерките согласно со Светската здравствена организација. Инаку гласањето вообичаено, со тоа што се врши дезинфицирање на учесниците, се навлекуваат ракавици, односно се користи комплетна заштитна опрема, а гласачкото ливче се запечатува во плико со бројот на избирачкото место.